Hello, јас сум Андријана и во ова денешно видео ќе зедеме некои идиоми. Идиоми се фрази кои што се користат во секој јазик и не секој странец ги разбира. Значи, обично си ги разбираат луѓето кои што го говорат тој јазик и може да сватат за што се работи. Како да ви направам споредба? Еве нека биде, например, имам работа преку глава. Ако речам имам работа преку глава, секој ќе ме свати дека имам многу работа. Ама, но на странец нема да му значи ништо преку глава. Преку глава ќе мисли нешто тука, нешто се наоѓа. Истото, значи, се случува како и во сите јазици, исто и во англиски јазик. Па еве да дирнеме некои што се така често употребувани. Првиот што сум го напишала е break a leg. Break a leg. Break значи крши, a leg значи нога. Скрши нога. А? И ние викам исто. Скрши нога. Наместо да кажам со среќа, викам скрши нога. Крши нога. Обично на испит кога одат студенти, им се вика крши нога. Окей. Okay. So, break a leg, значи со среќа. Среќа па и ние во македонски го имаме истото. Окей. Okay. Ајде го видиме второто. Piece of cake. Piece of cake. Piece of cake. Piece of cake во буквален превод значи парче торта. Но кога се користи фразално, нели кога не е тоа вистинско значење, тогаш значи дека нешто е многу лесно. Во например, ние, како помина на испит, ау беше боза. Ние викаме боза, пердув. Многу лесно, боза. Кај нас боза значи дека нешто било прелесно, а кај ние викаат парче торта. Piece of cake. It was piece of cake. Окей. Okay. Нареден идиом ние when pigs fly. When pigs fly. Кога pigs се свиње, fly е лета. Кога свињите ќе полетаат. Во превод never, никогаш, никогаш. Ние викаме кога врбата ќе роди грозје. На куково лето ќе се случи нешто. Okay? На англиски би било when pigs fly. When pigs fly. Кога свињите ќе полетаат. When pigs fly. Окей. Okay. Наредна, не сум баш сигурна дали ние во македонски имаме нешто вакво. Мислам дека не. Но често пати кога треба си легнат во кревет, викаат I'll hit the sack. Hit the sack е ке си легнам. Одам во кревет. Hit the sack. Си легнува. Окей. Okay. And the last one. Се претворив во уши. Се претворив во уши, значи ќе те слушам внимателно. Или на англиски би било I'm all ears. I'm, јас сум, all, целиот, ears. Ears се уши. I'm all ears. I'm all ears. Okay, one more time. Break a leg. Со среќа. Piece of cake. Многу лесно. Боза. When pigs fly. Кога свињите ќе полетат или кога врбата ќе роди грозје или на куково лето. Hit the sack, значи си легнува, ќе си легне. It's late, I'll hit the sack. Доцна, ќе си легнам. И последното, I'm all ears. Кога сакате нешто да слушнете, кога некој има нешто да ви каже интересно, I'm all ears. Цела да сум уши, да слушам. Okay, thanks for watching. Bye-bye.